Од сега, трошоците во земјоделството ќе бидат понески за 30%. Почна поделбата на картичките за зелена нафта. За мерката од програмата за директни плакења обезбедивме 200 милиони денари. Толку пари ќе се вратат назад кај земјоделците. Со оваа мерка ќе бидат офатени 55.000 земјоделци кои имаат градинарски и полјоделски култури, лозови и овошни насади. Државата ќе ги покрие 30% од трошоците за набавка на гориво за земјоделска механизација. Кој земјоделец колку пари за нафта ќе добие, ќе зависи од видот на производот што го пријавил за субвенции. Согласно методологијата, пример, за хектар јаболка, круша, слива, вишна, кајсија, треша, јагода на отворено, малина, капина и буровинка, подршката по хектар ќе биде 2800 денари и во согласност со тоа колку хектар има пријавено, толку ќе биде вкупната подршка за самиот субјект. За пченица, јачмен, пченка, овес, рш, орис, хелда изнесува 750 денари по хектар. На овој начин, земјоделието би требало да стане по-конкурентно. Со зелена нафта и со сите досегашни превземени мерки, ги намалуваме производствените трошоци, а со тоа го правиме домашниот земјоделски сектор поодржлив. Преку оваа мерка и институциите и земјоделците ги прилагодуваме кон заедничка земјоделска политика на Европската Унија. Инаку мерката зелена нафта беше жестоко критикувана од ВМРО, според кој ова е популизам, а нафта ќе може да користат само половина од вкупно регистрираните 100.000 земјоделци во државата.